Тоа мене ми беше доста голем предизвик, затоа што пред се технички да можеш да го достигнеш промените назад и да смениш костим и целото тоа е еден процес кој што исто така дел од целата представа која што психички. Некогаш се случува да, да речеме, во целото брзање не се сменат кондури или нешто слично, ама тоа е нормална работа и мене ми беше предизвик, ова е прва комедија во театар која што имам работено, немам работено никогаш комедија, ова е прва. Па и на повеќето од нас, извини. Да. Добро, да, најверојатно, да. И така да морам да кажам дека имавме доста малце време за во позориште за да ја поставиме целата представа, но се потрудивме сите, дадовме максимум, мислам дека беше плус тоа што најголем дел од нас беше, нели, нова екипа, млада екипа, нова енергија и, нели, тука беа, нели, Кате и Руби. Така да, мислам дека е предизвик. Не знам дали некогаш друг пат би имал таква шанса да играм два лика, не ми ни текнало некогаш дека можеби некогаш би играл два лика на иста, во театар на иста сцена, но ми беше голем предизвик и убаво се чувствував, да.